Првото ѕвонче на овој 1 септември не се слушна во гимназијата во Кичево. Причината е што е во тек во реконструкција на гимназијата која почна во јуни, но се уште не е завршена. Во Кичевската гимназија Дрита учат 537 ученици, во 38 паралелки поделени во две смени. Но сега учениците се поделени во два објекти за следење на наставата. Дел во просториите на поранишниот Тетовски универзитет во Кичево, додека другиот дел во просториите на поранишниот студентски дом. Им дам ти објекти, пара арсуја се објекти кресори гимназија Дрита ве Мирко Милевски është на реновим ве është јаш функционик пар zhvillim normal të procesit edukativo arsimor. Renovimi ka filluar që në muajin qershor dhe si pas të gjithë parashikimeve dhe kontratave duhet të zjas deri në fund të vjetorit. Dhe ne si shkoll duhet dysën vjetorin e dytë ta fillojmë në objektin kryesor të gjimnasit. Министерот за образование Јетон Шаќири од Куманово се пофали дека многу училишта на почетокот на оваа година се реновираат и се во завршна фаза, но не споменува каде учат учениците во моментов. Витен школоре филуам ме текстот е реа школоре, те шумта на арсимин филор дет месен професионал. Филуам ме нјофтимин е пагаве ме тлярта пар мësим дансит, и цили është резултати një башпунимi të mirë midis sindikatës përfaqësuese dhe do të realizohet shumë shpejt. Filluam me mbi 50 shkolla të rikonstruuara me disa objekte të reja, disa prej cilave janë gati dhe disa të tjera të cilat janë në fazë përfundimi. Inaku za okolo 250.000 osnovci i srednjoškolci, denaska počnova učebnata 2023-2024 godina, koja se odluka na vladata namesto na 10. juni prvpat ke završi na 17. juni. Новост е што покрај зимскиот распуст учениците ќе имаат и пролетен распуст, кој ќе започне на 29 април и ќе трае до 5 мај 2024 година.